Лаишманиоза се шири во Штип, 65-годишна жена починала, а од ова паразитско заболување, чиј извор се кучињата, заболени се уште три лица. Од Штипскиот центар за јавно здравје ја потврдија информацијата, алармирајќи дека состојбата во градот е алармантна. Еден случај треба да не алармира. Ние сега имаме човек кој што е 49-та генерација и две деца, едно дете од година дена и едно дете од 6 години. Пренесувач на болеста е песочната мушичка, која цицејќи крв од заболеното куче паразитот го пренесува на луѓето. Болеста се манифестира со малаксаност, намален апетит и пад на сите елементи во крвта. Поради овие симптоми, честопати се мисли дека заболениот боледува од анемија или леукемија. Најдобра превентива од лаишманиозата е сериозен пристап кон комарците и кучињата скитници. Изворот на заразните заболувања треба да го исчистиме. Мушичките треба да се прскат и комарците и кучињата скитници да се соберат од улиците. Да, тоа е задача на државата и на локалната самоуправа. Штип подолго време има проблем со кучињата скитници. Болни и шугави, движејќи се во чопор, тие се честа слика низ центарот на градот. Штипјани категорични дека новите три случаи на заболени од лаишманиоза треба да го вклучат алармот и општината конечно да преземе некакви мерки. Пренесуваат разни болести, свашта, шуга, свашта има таму. Да се приведат некаде на некое место или не знам што треба да е важно, важно е добро. И болести ги може да се пренесат. Има и заразни кучиња, има и секакви болести. Уште од стартот на оваа година локалната самоуправа почна со изградба на стационар, но од засега непознати причини проектот не успеа да се реализира.